Од денеска до 23 септември пред платото на Скопје Сити Мол се одржува саемот за мали бизниси „Создаваме брендови“ во организација на СОС Детско село Македонија. Саемот се одржува во рамки на проектот за социјална инклузија и економско зајакнување на млади и млади родители во социјален ризик, кој е поддржан од Германското министерство за економска соработка и развој и општина Газибаба. Благодарение на добиен грант од СОС Детско село, дваесетина претприемачи ја започнаа претприемничката приказна. Целта на проектот е да понуди поддршка и можности за вработување на млади кои се во социјален ризик, оние кои покажуваат многу желба за напредок и кои се подготвени да го направат првиот голем чекор. Имаат можност да добијат финансиска поддршка за отворање на сопствен бизнис. Градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски истакна дека во изминатиот период СОС Детско село има одлична соработка со општина Газибаба во рамките на потребите на ранливите категории на деца. На сите оние што имаат можност да започнат свој развоен бизнис и формирање на претпријатие, општина Газибаба отстапи барака што заедно со СОС Детско село и Развојната банка на Германија ја направија како ресурсен центар. Како што додаде Георгиевски, општината одвои како грант од 1000 евра за да можат овие лица да започнат бизниси. Само во изминатите 10 месеци 41 поединец веќе имаат свои фирми основано и на тој начин сакаме на ваквите поединци и понатаму заедно со СОС Детско село и со нашите европски пријатели да излеземе во пресрет се со цел да имаат свој бизнис и да имаат свои фирми каде што ќе можат самостојно да работат, да можат да останат во Македонија и на тој начин го решиме нивното финансиско прашање. Ова е само наш мал исчекор кој што и понатаму ќе се трудиме како општина да излеземе во рамките на нашите можности. Досега во рамките на проектот е поддржан 41 мал бизнис. Проектот соработува и работи во партнерство со Министерството за труд и социјална политика, Општина Газибаба, Агенцијата за вработување и Центар за вработување на град Скопје, Центар за социјални работи, UNDP, Црвен крст, како и со многу други познати компании од бизнис заедницата.